Над 200 граѓани на Велес на 12 декември засадија 12.000 дрвца на есенската акција за пошумување на опожарениот појас крај езерото Младост. За неполни 3 часа на изораните алеи беа засадени високостеблестите дрвца. Велешанки и велешани знаат да бидат единствени и сплотени кога тоа му е најпотребно на Велес. Посакувам овој нивни гест да биде што почест и во наредниот период, кога ќе бидат во прашање проекти кои се од животно значење за граѓанките и граѓаните на Велес. Со 40 висококвалитетни стебла на годинешнава акција учествуваше и Лајонс клубот од Велес. Местото на кое ги засадија дрвцата во нивна чест ќе се нарече Лајонс парк. Учество земавме, како што кажа началникот, со 40 дрва, што понатаму ќе се зголемува тој број. Во акцијата се вклучија и претставници на Македонско-американската асоцијација алумни. Благодариме во оваа прилика на нашите членови кои што преку учество на хуманитарниот новогодишен концерт во 2018 година прибравме средства од кои што дел ги дониравме за оваа цел. На минатогодинешната акција беа засадени вкупно 13.700 садници. Истата помина повеќе од успешно, затоа што речиси сите садници се зафатени.